170 хектари нов деловен простор најави денеска штипскиот градоначалник Иван Јорданов. Тоа се две нови индустриски зони. Првата ќе е во близина на населбата Три Чешми со 100 хектари простор за градба, а втората во местноста Плуждино со површина од 70 хектари. За да ја овозможиме и за да ја презентираме на потенцијалните инвеститори, најпрво ќе треба со линија 2 да создадеме инфраструктура, односно да создадеме водоводна мрежа во истата и канализациона мрежа. Со реализација на проектот линија 2 ова ќе биде минато и втората индустриска зона е на другиот влез во општината, тоа е кај Три Чешми према Калимерово. Станува збор за една површина од околу 100 хектари, каде што практично ќе имаат можност домашни и странски компании да откупат место за производствен капацитет, производствен погон, а на тој начин да се зголеми побарувачката за работни места, отварање на нови работни места и економски развој на нашиот град. Интерес за вложување во штипската економија домашниот бизнис сектор пројавил. Во меѓувреме, за привлекување на странски капитал активна е комуникацијата со дипломатскиот кор. Во комуникација и со претставниците на дипломатскиот кор, на амбасадите, исто така гледаме да привлечеме и некои странски компании кои што ќе го изберат Штип како потенцијал за да инвестираат и да отворат нови работни места. 200.000 евра само ќе ја чинат општината во изградбата на првата од двете планирани индустриски зони. Тоа е во местноста Плуждино, дополни градоначалникот Јорданов. Остатокот од средствата паѓа на товар на ТАФ и најавените 1,2 милиони евра за изградба на водоводната линија 2, која е клучна за изградбата на комуналната инфраструктура. За сега, средствата за изградба на зоните општината планира да ги обезбеди преку формата одложено плаќање. Во меѓувреме, со четирите странски компании неколку години по ред успешно работи постојаната индустриска зона, каде егзистенцијата ја обезбедуваат над 5000 штипски семејства.